Планот за интегритет на Министерството за внатрешни работи содржи мерки што треба да ја спречат корупцијата и неетичкото однесување во полицијата. Целта е јакнење на одговорноста, зголемување на транспарентноста, контрола над дискрецијските овластувања, почитување на етичките вредности, како и воведување систем за надзор и контрола на однесувањето на вработените во МВР. Отука планот за интегритет на Министерството за внатрешни работи за период од 2023 до 2025 година. Всушност може да се оцени и како дел од мозаикот, што ја заокружува институционалната антикорупцијска рамка и ќе послужи како еден од суштински инструменти за идентификување и спречување на ризиците за корупција и нарушување на интегритетот во најекспонираните области на одговорност. Планот за интегритет како документ е создаден во соработка со Женевскиот центар за управување со безбедносниот сектор ДИКАФ. Според центарот, ваквите планови играат клучна улога во градењето јавна доверба, обезбедувањето регионална стабилност, но и во усогласувањето со европските стандарди, што на крајот го отвора патот за интеграција во Европската унија. Развивање и спроведување на плановите за интегритет во контекст на процесот на интеграција во Европската унија е од витално значење за земјите кандидатки. За да ја покажат својата посветеност во борбата против корупцијата, да ги поддржат демократските вредности, да го зајакнат владењето на правото, а преку тоа и да го поттикнат економскиот развој. Микаел Атерхок, кој е раководител на СИДА за Македонија, смета дека спроведувањето на планот ќе биде предизвикувачки, но и процес што ќе донесе резултати. Вели дека со ова МВР прави чекор напред во зголемувањето на својата транспарентност за активностите насочени кон намалување или превенција на ризиците од корупција. Now the plan needs to be implemented and closely followed. It is only by upholding the principles of integrity, professionalism and accountability that more can ensure that the police remains the respected guardians of justice, upholding the rule of law and protecting the rights of all citizens without bias. Според деканот на Факултетот за безбедност Никола Дујовски, полицискиот интегритет е многу актуелна тема која доаѓа во момент кога според него се случува предсвртница во развојот на Министерството. Во некои држави вакви планови веќе се во својата 12-та, 13-та, 15-та фаза на имплементација. Тоа вообичаено се држави со низок степен на корупција и со висок степен на лична свест. Нешто што за жал ние не можеме многу да се пофалиме. Не сме држава со низок степен на корупција, ниту пак сме држава во која личната свест е на високо ниво. И токму од тука е уште поголема врската на Министерството за внатрешни работи, многу внимателно, многу прецизно и многу суштински да се занимава со интегритетот и особено сега во наредната фаза со спроведувањето на овој план. Денешниот настан беше симболичен почеток на спроведувањето на планот. 360 степени веќе информираше за измените во Законот за внатрешни работи донесени во април 2022 година, со кои еден од условите за вработување во МВР е положен тест за интегритет. Со тестот што кандидатите го полагаат во Центарот за обука на МВР во Идризово, треба да се оцени колку личноста е склона на корупција и предрасуди, а колку е морална и лојална. Тестот е воведен по многу пријавени случаи до секторот за внатрешна контрола на МВР. Сум уверена дека таквиот пристап и со воведување на тестот за интегритет и со воведување на темите за полициски интегритет во основната полициска обука ќе даде резултати и ќе имаме уште поголема доверба на јавноста во полициското работење и ќе имаме намалена коруптивност со страна на полициските службеници. Тоа веќе требаше да биде и проверливо. Се воведе тест за проверка на професионалниот интегритет за веќе вработени во МВР. Например, при планирана акцијска контрола за брзо возење, ненајавено со автомобил би поминал тим од доделот за внатрешна контрола, кој со употреба на прикриени технички средства би документирал дали полицискиот службеник ќе покаже коруптивно однесување. Работна група во МВР изготви и правилник за тестирањето, но овој тест се уште не се спроведува.